А родителиве ги пушташ, им викаат, абе, затворена вака вратата била, им викале луѓето назад, врате, полицијата им викала, вратете се назад. Он ти вика како не бе. Он го гледа овој како му кажува дека е така и он му вика на родителот како не, поише му верува на министерот, на премиерот, на партијата. Ние сме емотивно неинтелигентни како нација, како народ. И не можеме да сочувствуваме, не можеме да имаме емпатија кон нечија трагедија. Можеме да имаме само чувство кон сопствената, за жал, како општество. И затоа и ни се случуваат трагедии. Затоа што ако имаме повисок индекс на емотивна интелигенција како општество, оваа трагедија ќе не погоди сите еднакво и сите еднакво ќе бараме одговорност. И со тоа што сите еднакво ќе бараме одговорност и ќе бараме некоја позитивна промена, ќе се спречи утре, не дај Боже, уште една ваква трагедија. Ама ние како народ, ние немаме доволно ниво на емотивна интелигенција. Ние не проектираме, на пример, како општество дека тоа може утре и на нас да ни се случи и затоа не бараме подобрување. И затоа пак ќе ни се случи. А кога би биле емотивно поинтелигентни како општество, тогаш оваа трагедија во Кочани ќе не погоди сите еднакво, сите исто ќе не погоди. И со нашата проактивност ќе обезбедиме стегнување на контролите, на законот и на постапувањата и ќе спречиме. Ама ние немаме, нас ни е гајле. Ние како општество не сочувствуваме, ние немаме емпатија. Нас ни е тоа негде таму, на некого му се случило. До оградата од дворот е наше, после авлијата тоа е турско.